Па прво сакам да му посакам добре дојде на нашиот колега и добар пријател и другар Игор Поцев овде во нашиот град, во нашиот клуб. Кај нас, меѓу нас двајцата е зборнато, значи цело време ние си соработуваме и во областа на нашиот спорт во боксот. Значи е моментално сега ние во неговиот клуб нашиот боксер Трајче Илиовски кој по спрема пресметките од тренерот Игор Поцев треба да направи втората професионална борба околу септември, мислам дека беше, септември месец. Друго, сакам да му се заблагодарам на Игор за донацијата до сега, секој што ни пушта по дел од опремата од неговиот клуб и тоа нас многу ни значи. Па имаме боксерска опрема, сега не можам се да наведам пример, доста квалитетни заштитни кацеги, ракавици, опрема за професионален бокс, што там во тој дел многу може да ни се најде во работата. Дарко, моментално се разрешуваме дека тренингот се одбива, колку членови број сега боксерскиот клуб пас? Сега боксерскиот клуб пас број околу 30 членови. Значи, сега имаме и членови што си заминуваат, што се враќаат, тама отприлика имаме околу 30. Добро, дали цел годни веќе се натпреваруваат сигурно? Да, морам да напоменам дека како предходните 18-19 година во боксерската лига на Македонија го држиме за сега првото место, ни преостануваат уште 4 кола. Па здраве Боже се да надеваме дека Прилеп конечно ќе стане боксерски град во нашата држава Македонија. Со работката и во областа на професионалниот бокс со Игор Поцев ние на високо ниво, еве сега здраве Боже договараме и примерно во брзо време ако организираме овде некој професионален боксерски настан да доведи еден или двајца боксери од неговиот клуб. Исто така покрај Трајче во иднина здраве Боже и ние да одведиме на некој настан професионален боксер да учествува малку, да размениме, да видиме кој е школата, значи во Македонија и школата во Австралија, мислев на боксерската школа. Сакам да кажам дека секоја боксерска школа секаде е различна, значи во секој град различно, во секоја држава и во светот. И то ни е целта, значи да ги приближиме нашите членови, да ја видат и школата, австралијската боксерска школа, малку да примат, да научат, да не е само една школа, една школа. Па, јас и Дарко се знаеме веќе има 5 години и си зарабатваме заедно, му помогнувам, он ми помогнува. Моментално имам студент од Прилеп, негов лично што тренира кај мене во Австралија, што го припремаме за борба и така мислам си помогнуваме кај што можеме. Оти ми е мил, ми е кеф да гледам нашите луѓе да растат и да одат само напред. Слушај, заедно само напред одиме, тоа е. Колку време ќе трае, цел живот. Додека двете тренираме и двете вака се гледаме, тоа треба да биде. Дали тука јас носам мои студенти или Дарко да иде кај мене, само заедно да се работе. Оти треба да се пазиме да се гледаме. Тешко е, како да речеме со бокс, нема доста, како знаеш, студенти што се пазат лево-десно, вака заедно работеме и растеме и се прави од овие малите деца позади мене шампиони. Пред 5 години кога дојдовме, мислам, тренира дома со татко му, од дома и кај што може пробав да помогнам и ми беше мил и кеф дека има наши македонци што тренират бокс. Јас сум роден во Македонија и ми е кеф да гледам дека и тука тоа се работи и кај што може да помогнам, ќе помогнам. На мене ми е, како што ти реков, не само мил, ама да види дека овие деца се гладни, сака да достигнат до нешто и мислам со мој помош може тоа и со добар тренер, како Дарко може само напред. Ми е кеф и два пати на годината да пуштам ако можам. И знаеш, во тоа се работи, треба да се гледаме еден со друг. Слушај, бокс е како јазик, како да го научиш јазик. Дали си учил во Германија, во Турција, во кај што било, тоа е бокс. И мислам, многу сум задоволен и
многу добри финти знае и се научил од Дарко и од Дарко има научено од татко му и свакому час мислам затоа ми е мил и кеф да помогнам на овие мали деца, ти знам дека има некоја светло на крај што се гледа и овие малите треба тоа да го видат и да го одоживеат. Боксот не е само спорт, тоа е дисциплина. Во цел живот ова што ќе го научиш тука ќе го носиш со тебе. Мислам и тоа е многу битно да го разберат дека многу луѓе што нема дисциплина, што нема тренирал во некој спорт, не го разбират што какви добри ствари излеват од бокс.